Фриц Брадерска јавноста се познати по нивните свирки низ локалите, но и приватните забави. Во моментов имаат голем број настапи и велат дека агендата полека им се исполнува со ангажмани. А ти ме палиш, со поглед галиш, со жар на усни ти ме кјари, твојот поглед памет ми зема, дали си срекна сега. А ти ме палиш, со поглед галиш, со жар на усни ти ме кјари, твојот поглед памет ми зема, дали си срекна сега. Фриц Брадерс скоро 18 години обстојуваат на македонската сцена. Тие се добро познати кај јавноста по нивните свирки низ скопските локали и ресторани. Сега сме во моментот по приватни забави, значи, пошто како се движи моментално музиката е малце паднато нивото. И ради тоа сме повеќе на пои, не знаат. Зградот свириме летно време, обавезно сме дојран. Работиме и Охрид и сегдека стане. Така. Можел да извоем, да. Од бендот велат дека веќе започнале резервациите за настапи за следниот период. Има најава за неколку свадби и семејни прослави, а се надеваат дека агендата целосно ќе им се исполни. Народно забавно свириме све, ју-рок, све, стварно све, од свеби до джез, до све, све што е добро. И сте што ќе побара публикат. Фриц Брадерс во моментов подготвуваат уште неколку нови песни, а најавуваат и издавање на албум за скоро време. Дали си срекна сега, а ти ме палиш, со поглед галиш, со жара усни ти ме кјари, твојот поглед памет ми зема.